Во 5:20 часот и зутрина завршила најлудата ноќ, а се одиграла непосакувана трагедија за друштвото од Скопје, кое празнувало во градот Штип. КТ од Скопје превезувал четворица другари, не постари од 21 година, застанале на магистралниот пат Штип-Кочани, на место викано Брилијант. Неофицијално и од првичните информации, откако неколку мина уринирале крај патот, од засега непознати причини, возачот со возило Opel Astra го пуштил возилото во рикверц и прегазил двајца од своите сопатници. 21-годишниот Агија од село Трубарево, Скопско, удрил директно во задното ветробранско стакло со главата и загубил свест. Другарот кој бил до него завршил со скршени заби, откако се свестиле преостанатите момчиња. Веднаш реагирале и повредените ги пренеле во Штипската болница, а лекарите не успеале да го реанимираат 21-годишниот Агија и во 7:15 минути констатирале смрт. Вториот повреден е вон животна опасност и тој се здобил со повреди на главата во пределот на вилицата. Загубил заби од ударот, но набрзо ќе биде пуштен на домашно лекување. Несрекната петорка. Случајот го пријавиле во полиција, а предметот е во раце на дежурниот обвинител од Штипското обвинителство, кој врши распит со сведоците и учесниците во несреќата. Останува на институциите и правосудните органи да ги расветлат причините како дошло до инцидентот во кој едно момче го загуби животот, а вториот нивни другар заврши со тешки телесни повреди.